Домашни производи пласирани на пазарот во Пробиштип: компири од Кратовско, домашен пипер, корнишони. Иако постудено времето, сепак продавачите се задоволни од побарувачката на производи, она што се бара и она што се купува. Поголем дел од нив продаваат и на пазарот во Пробиштип, но и во останатите градови. Велат, цените овој период од годината се исти секаде, прифатливи за џебот на граѓаните, па и пазарите се речиси исти во сите места. Денеска имаме убав компир. Агрија, викан Агрија од Мушково, наш, од нашата планина Кратовска, не е тука од Пробиштип, него од Кратовска планина, Мушково. Друго, имаме домашен граф, имаме патлиџани домашни, лук, кромит. Иначе продаваме и уров. Вие не знам дали е познато, тоа е лек на иднината за луѓето. Помага многу за хемороиди, помага многу за чир на желуднико и највеќе помага за реуматични болести. Значи, некој што го болат коските, мускулите, грчеви ако има по мускулите, тоа опушта. Имаме пипер везен од 80 денари, 100 денари, 120 и 150. Тоа се цени, се зависи од квалитетот на робата. Корнишон имаме 50 и 60. Карфиоло доста, цената е падната на карфиоло, движи се од 50 до 80 денари. Зборам за кило. Е, сега имаме обичен пипер, се движи од 50 денари, 60 до 80 денари. Краставичката сандрат се движи 70 денари. Домато 60 денари, убав домат, розе домат 60 денари. Краставичките 60 динара, карфиолу 60, зелката 20 динара, везениот 120, модрио 20 динара парче или 200 динара вреќа. Зелен патлиџан 50 динара, грозето 60. Задоволни од она што се нудеше на пазарот во Пробиштип беа и купувачите. Велат, цените се реални за овој период од годината и секој купува согласно своите можности. И овој пазар најмногу се бараше сезонското овошје, пиперот, корнишоните, како и останатите производи за зимница и туршија.